Ова е еден од најчесто употребуваните термини, кој има последици врз сите фази од животот на детето. Врз воспитувањето на децата влијаат многу фактори, но клучната улога сепак ја имаат родителите. Верувале или не, воспитувањето на една индивидуа започнува уште во утробата на мајката. Невронауката докажала дека не е точен митот за тоа дека детето се раѓа како бел лист хартија, кој допрва ќе се испишува. Многу е важно како ќе се воспитува тоа дете. Градете позитивно родителство, со убави зборови, наградете го доброто однесување. Поставете и здрави граници, учете ги вашите деца и сами да препознаат што е дозволено, што да почитуваат. Детето не е предмет, без оглед колку е мало. Разговарајте со него и слушајте го. Нема потреба од еднонасочна комуникација. Таа е непожелна. Разговарајте со вашите деца. Прашувајте ги како се чувствуваат. Доколку ви се обраќаат, не оставајте ги да чекаат. Сигурно сакаат нешто многу значајно да ви кажат. Малите растат и се формираат во зрели личности. Во иднина, тие ќе бидат мајка или татко, дедо, баба или вујко. Подготвеноста за сите улоги е важна, затоа што така се негуваат здрави генерации.